Писател Дол, почитувани присутни, дами и господа. Интеграцијата на Балканот и поширокиот источноевропски регион е стратешки, политички и економски интерес на Европската Унија. Станува збор за регион кој, како што знаете, се соочува со бројни предизвици кои се од различен карактер, а чие решавање многу зависи од однесувањето на Европската Унија. Европската Унија се соочува исто така со предизвици кои се наметнати од новите текови кои отвараат сосема поинакви димензии и процеси. Во таа смисла е и Брекзитот, кој треба да е најголемиот тест за издржливоста на Унијата и која истовремено на проба ќе ги стави сите аспекти на нејзиното функционирање. Тука се проблемите со тероризмот, кој представува растечка и реална глобална закана по безбедноста на сите држави во Европската Унија, но и предизвиците поврзани со економијата, кои имаат своје влијание и свој печат на работите. Тука несомнено би ја спомнал и мигрантската криза, во која клучна улога имаат земјите на Балканот како една од главните транзитни зони и коридори. Република Македонија во соочувањето на овој глобален предизвик имаше клучна улога и сестрадно со сите средства и енергија се вложи во нејзиното надминување. Ние докажавме дека имаме капацитет и споделуваме европски вредности, потврдувајќи ја својата подготвеност да се биде дел од решението на еден исклучително комплексен проблем. Со ефективна и ефикасна реакција, со успешно менаџирање со границите и исклучително хуман пристап, демонстриравме активна и проактивна улога, директно помагајќи на нашите пријатели од Европската Унија во справување со овој голем хуманитарен, социјален и безбедносен предизвик, за кој и во следниот период е потребна координирана акција. Ризиците се реални и опасноста не е помината, но ние докажавме дека сме лојален партнер на кој може да се подпре Унијата, дека Македонија може да биде еден од столбовите и на браникот на европските интереси. Нешто што ние самите го прифаќаме. Сметам дека е подеднакво важно да бидеме и дел од стратешките планови и дел од семејството на Европската Унија. Со ова уште повеќе се покажува потребата и значајноста за членството на Република Македонија во Европската Унија, што е наша стратешка цел како држава. Нешто што е од интерес и на нашата земја, но и на европското и евроатланското семејство. Нешто што ќе гарантира безбедност на регионот, но и сигурно трасирање на економски и политички сестран развој. Во целиот тој моментум, исклучително важно е да се даде одржлива надлеж дека преку конкретни чекори, кои ќе значат внимание, но и објективна цел за државните аспиранти, базирана на принципиални основи. Европската Унија е заедница на вредности и принципи. Затоа на државите им е потребна визија, но и известност. Потребни се конкретни чекори и действување за целосно остварување на европскиот сон, на кој подеднакво право има секоја држава во Европа. Членството на Европската Унија останува основен приоритет кон кој се стремиме. Верувам дека членството и интегрирањето на регионот ќе донесе стабилност. Иако Унијата не поседува волшебно стапче за решавање на сите проблеми, уверен сум дека многу од работите кои сега се случуваат на Балканскиот регион немаше да се случуваат со тој интензитет доколку регионот беше интегриран. Но сепак гледаме на иднината. Единствена ориентација на Република Македонија останува членството во Европската Унија и НАТО. Повторената препорака на Комисијата за почеток на пристапни преговори по осми пат ја потврдува подготвеноста за исполнување на оваа стратешка цел на Република Македонија, но и потребата таа да се валоризира. Во време на премрежја, ние сепак продолжуваме со исполнетите обврски на кои гледаме како патоказ за натамошно подигнување на степенот на исполнување на критериумите за членство и унапредување на квалитетот на живеење на нашите граѓани. Република Македонија е за политика базирана на принципи. Граѓаните се тие кои мора да го имаат главниот и последниот збор. Република Македонија во изминатите 12 години
Кандидатски статус осигна високо ниво на усогласеност со правото на Европската Унија и е добро подготвена за водење на пристапни преговори. Сметаме дека взаемен интерес пристапните преговори што поскоро да се иницираат, особено во фундаменталните поглавја 23 и 24, односно правосудство и основни права и правда, слобода и безбедност. Практиката покажа дека процесот на пристапни преговори е мотор за реализација на проектот Европа да биде цела, слободна и просперитетна. Секоја препрека на овој пат е непотребно застранување. Република Македонија, како и досега, ќе продолжи проактивно да вложува во унапредувањето на односите и во градењето на мостови на соработка во регионот. Македонски приоритет се добро соседските односи. Добриот однос во соседството ќе биде наша заедничка придобивка. Возвратно очекуваме коректност и почитување на правните рамки и принципи од сите наши партнери. Од исклучителна важност е грчко-македонските односи да се развиваат низ призмата на взаемно почитување, соработка, доверба, партнерство и уважување. Македонија останува посветена да ги продлабочува и надградува договорените мерки за градење на доверба со Грција. Отварањето на пристапните преговори може само да придонесе за унапредување на грчко-македонските односи и за надминување на разликите. Интеграцијата во Европската Унија е предуслов за одржлив економски развој, стабилност и просперитет за земјите од нашиот регион. Затоа е особено важно да се ревитализира и зајакне кредибилитетот на проширување на Унијата кон Балканот како процес основан темелен во Солунската агенда од 2003 година. Подршка на земјите членки на овој плат е инвестиција во Европа безбедна, слободна и просперитетна. И благодарам.